Проблемот на Република Македонија со решавањето на името кое му пречи на јужниот сосед за Европската Унија е топ тема, и тоа повеќе од две децении. Граѓаните сакаат упорни и конструктивни политичари со јасна визија. Можеме да зборуваме, ама сите што зборуваме, како што замислува, не е баш така лесно. Треба стварно здрави луѓе таму и упорни. Ако не си упорен, ништо не добиваш. Политичарите се виран човеци. Они го прават отстапките, не народот. Тоа е. Не, успеат ли да не однесат до Европа? Не можат да не однесат, оти ние сме во Европа. Сепак Македонија е наша една и единствена, а секакви промени и отстапки се прашања за референдум. Името ни го зеле. Кое име ни го зеле? Кое? Македонци сме, пак се, ево го крстија, овај, аеродромо Скопје, Македонија. Мој личен став, мислам дека името на Република Македонија не треба да се мене. Значи, било е со години Македонија и треба да си остане ко Република Македонија. Успеат ли политичарите да направат компромис? Мислам дека нема да успеат и време е више народот да се разбуде, да Македонија да си остане како што е Република Македонија. Македонија не треба да прави немно, некои отстапки може, ама не сите. А за референдум треба да има, нели, не само да одлучуваат политичарите у наше име, значи треба и ние да одлучиме, значи треба народот да се праша. Треба да се држиме за името. А не по секоја цена да влеземе, да направиме многу отстапки, а тие не. Мислам дека треба да се држиме.